Аналитичарите се сомневаа, но Тесла ги надмудри сите. Модел Ипсилон стана најдобро продаван автомобил на планетава. Барем така тврди JATO Dynamics, според чии прелиминарни податоци лани за електричниот кросовер глобално се одлучиле 1,23 милиони купувачи. Тоа е значително повеќе од адутите на Тойота, популарниот RAV4 со 1,07 и поранешниот глобален бестселер Корола со 1,01 милион единици. Огромниот пораст на продажбата на модел Ипсилон од 64 одсто никој не го очекуваше. Се произведува во Америка, Кина и Германија, а пласманот значително му го олесни и агресивната ценовна политика која на одредени пазари го направи поевтин од другите електрични конкуренти и за повеќе од 20 одсто. Влијание секако има и репутацијата што ја постигна и покрај критиките за квалитетот на возилата на Тесла воопшто.